Анализите на Министерството за економија за октомври покажуваат дека во источниот регион најдомаќински однос кон струјата имала општина Штип. Овде месечната потрошувачка на струја во однос на истиот период лани покажува намалување од дури 72 проценти, што Штип го вбројува меѓу првите пет општини од државата по заштеда на електрична енергија. Како општина, ќе ги рационализираме сите трошоци, вклучувајќи ги и трошоците за електрична енергија, за да можеме да ги реалоцираме средствата со кои што менаџираме во капитални инвестиции. Успеавме, благодарение на јавното приватно партнерство со економскиот оператор, да ги промениме сите улични светилки во штедливи и да ги рационализираме трошоците за електрична енергија во сите институции под локална самоуправа. Од друга страна, кога во прашање е заштедата на струја, Кочани, Карбинци и Македонска Каменица имаат најмали резултати. Според економија, во однос на октомври лани, Македонска Каменица има нула заштеда, Карбинци еден, а Кочани одвај 3 проценти. Општина Карбинци за последната сметка за електрична енергија во месец октомври ја доби и е значително намалена, односно над 60 проценти е пониска во однос на неколкуте сметки кои што ги добивме во месеците претходно. Тоа значи дека успешно сме се справиле со она штедење кое што го наложи од страна на владата и оние мерки кои што и сами ние успеавме да ги воведеме, се со цел да успешно ја намалиме онаа потрошувачка. Сепак и покрај ставот на Министерството за економија дека во овие општини не се почитувале препораките за заштеда на електрична енергија, казни за раководители ќе нема, појаснува министерот Крешник Бектеши. Во делот на општините, компаниите, во делот на граѓаните, мерките беа во вид на препораки. Што значи дека нема да има никаква одговорност заради тоа што ние им препорачуваме и надлежностите се поделени на локална и на централна власт. Од 61 општина во државата, 65 општини постигнале заштеда од најмалку 15 одсто, а кај 12 од нив заштедата е поголема од 50 одсто. Кај три општини пак забележана е поголема потрошувачка во однос на лани, и тоа Студеничани со 11, Лозово со 12 и Арачиново со неверојатни 474 проценти зголемување на потрошувачката.